Според резултатите по двата круга од локалните избори, СДСМ ќе раководи со Скопје и дури 56 општини, а ВМРО-ДПМНЕ со само пет. Нашата екипа е во штабот кај социјалдемократите, каде што сѐ уште владее неверица и шок од резултатите на локалните избори. Со еден збор, паника во СДСМ. Паника во СДСМ. Добро вечер. Добро вечер. Не мислев на вас паника, мислев на друга паника. Ви благодарам, слободен сте. Пријатно. Паника во Социјалдемократскиот сојуз, каде што сѐ уште владее неверување една недела после изборите. Од СДСМ решија дека ќе им дадат по некоја општина на ВМРО, затоа што не можеле да се сносат со одговорноста. По тој повод ќе поразговараме со портпаролот на СДСМ. Господине, дали се надевавте на вакви резултати? Молам, погледнете ја мапата на Македонија. Цела е плава, значи Македонија е поплавена. Дали ме разбира, значи централна власт, локална власт, министри, премиер. А зошто толкав страв кога моќта е во ваши раце? Значи, здравството сега ако не чини, не е веќе Никола Тодоров крив, СДСМ е крив. Патиштата се лоши, катастрофа се. СДСМ е крив. Медиумите не чинат, СДСМ е крив. Малце превише агресивно отидовме со ВМРО и Никола Груевски, а не требаше така, искрено. Како да ти кажам, 5 месеци ништо не направивме. Мислам, hello! Студио, како што би рекле старите, Господ нека ни е на помош, вашата Ели Салфета Крстич Поп Мајбах.